Трговец на децентрализирана платформа Hyperliquid загуби околу 21 милион долари поради експлоит предизвикан од компромитирање на приватниот клуч. Нападот таргетираше 17,75 милиони DAI и 3,11 милиони Syrup USDC, а средствата беа префрлени на Етериум. Овој случај покажува колку е лесно да се изгубат средства ако приватниот клуч се компромитира. Безбедносните експерти укажуваат дека неправилно поставени дозволи или недоволна заштита на паричникот може да доведат до големи загуби. Hyperliquid е платформа што брзо расте, со големи волумени и програми за награди, но овој инцидент е сигнал за претпазливост. Совет од експертите: држете само мал дел на hot wallet за тргување, остатокот на cold wallet и редовно бришете или менувајте ги дозволите. Никогаш не споделувајте приватни клучеви или сид фрази. Во вакви услови, најдобро е да се внимава со леверидж и да се размислува долгорочно. Пазарот на DeFi сѐ уште носи големи ризици.